тука живеам 13 години, во нашево мало, одсекогаш било темница, одсекогаш кога сме ишле втора смена сме трчале до дома, бидејќи ни е било страв. Сега конечно имаме улично осветлување, благодариме од срце и благодариме исто така, бидејќи пред се е побезбедно и за нашите деца и за нас. По одржаниот буџетски форум за 2023 година во општина Ранковци произлезе приоритет број еден улично осветлување во општина Ранковци. Се одлучивме за овој проект, за оваа улица, значи од полициската станица до маркет Дедо Ѓоко, викано место Десетак, со поддршка на UNDP, Швајцарска амбасада и локалната самоуправа. Ваков проектен форум за прв пат се организираше во општина Ранковце. Со ова граѓаните директно ни ги искажуваат нивните проблеми, за да можеме навремено да ги сервисираме. И во иднина ќе продолжиме со ист континуитет да организираме вакви форуми. Граѓаните на прво место.